Нашето членство во НАТО значи и по високи стандарди во секој дел од работата и на армијата, и во секторот одбрана. Една од главните цели на членките на НАТО е да имаат одлична воено-цивилна соработка, што значи армијата да помага на населението и граѓаните да ја поддржуваат армијата. Денеска сме тука да видиме како функционира еден типичен, успешен проект на воено-цивилна соработка. Армијата не години, децении го користи полигонот Криволак за развивање на своите капацитети, сега го користиме и за развивање на капацитетите на Алијансата. Меѓутоа, не може да го користите капацитетот, а да не водите сметка и за потребите на локалното население. Ние уште минатата година најавивме дека со средства на Министерството за одбрана ќе обезбедиме пари за да Обштината Неготино може да инвестира во подобра патна инфраструктура, која што ќе ги поврзе и полигонот Криволак со селото Криволак, но и селото Криволак со Пепелиште. Знам дека многумина во овие населени места не веруваа дека од зборови ќе преминеме на дела. Меѓутоа, денеска сме тука да покажеме дека тоа што го ветивме минатата година се реализира и ќе биде готово во следните неколку месеци. Со овој пат се дава шанса за подобра инфраструктура за армијата, но пред се дава шанса на граѓаните на околните населени места да живеат во подобри услови и да бидат подобро поврзани. На ваков начин ќе продолжиме да работиме. Ние сметаме на развој на капацитетите на Криволак, меѓутоа секој пат кога ќе организираме некој настан, како минатогодишната воена вежба голема во Криволак, ќе оставиме нешто и за локалното население, и за локалната заедница, и за локалната инфраструктура. И на ваков начин на сите граѓани во Неготино и во Неготинско ќе покажеме дека нивна предност е што го имаат полигонот Криволак и дека може да сметаат на вистина на поддршката на армијата и на поддршката која ние добиваме од НАТО.